Вкупно 74 претставки од скопјани досега се поднесени во град Скопје, кои се однесуваат на работата на градската администрација. Најмногу пријави има во секторите за планирање и уредување на просторот, за финансиски прашања, за комунални работи и сектор инспекторат. Сите пријави и поплаки се однесуваат на непочитувањето на законски утврдените рокови за изготвување на актите што ги носи град Скопје и во однос на недобивање одговор по поднесените барања. Градските власти информираат дека на имејл kontrola@skopje.gov.mk секојдневно пристигнуваат претставки од граѓаните. По приемот на пријавите и претставките од граѓаните, внатрешната контрола веднаш го запознава засегнатиот сектор со нив и согласно своите овластувања врши увид во списите на предметот. Се работи на правилно утврдување на причините поради кои не е постапено во конкретниот случај, со насока да се преземат сите активности со цел да се отстранат недостатоците и да се постапи во интерес на странките во постапката. Проектот Внатрешна контрола за вработените во градската администрација го најави скопскиот градоначалник Петре Шелегов на 14 септември годинава, а почна да се спроведува од 17 истиот месец. Шелегов тогаш рече дека крајна цел е да се обезбедат подобри услуги за сите граѓани.